Одиме на тоа да се менува обликот на лицето. Mm-hmm. Може фотографиите да ни ги покаже, да ни ги покажат од режијата, значи со луѓе поготово азијатите со јаки масетер мускули има четвртасто лице. Со релаксација на мускулот кој што многу јако стега, успевам да постигнам од четвртасто да дојде овално лице. Може би помина слик, еве го лицето, значи со како се инжектира во масетер и имате обло лице, да не делува тешко, да виси, има мислам уште една слика после ова. Тоа е... Бидејќи сме занесени во разговорот, да, ова може би помина некој од фотографиите. Овие се тие новитети, значи промена комплетно на обликот. Ова е една од лепотиците од Азија која што е работена и да стане со естетска медицина до убавица да дојде. Значи тоа е четвртасто да се смени во триаглесто лице.